Со шлепери во изминативе две недели околу 40.000 пара регистарски таблички се испорачани од Германија во земјава. Вели за телевизија 24 собственикот на Скопски Квантум, Алија Реджич. Информациите изнесени во дел од медиумите ги оквалификува како дезинформации. А на екипата на телевизија 24 даде и увид во дел од документацијата, според која може да се забележи дека во магазините на МВР досега има пристигнато таблички. Реджич тврди дека само неколку дена откако бил подпишан договорот со Министерството, биле испорачани повеќе од 15.000 пара. По обвинувањата кои стигнаа на нивна адреса, собственикот на Скопски Квантум уверува дека неговата фирма ги поседува сите соодветни сертификати. Сите таблици се со европски квалитет, тоа се знае по тендерска документација, така е и во сите овие испораки се има документација и испратници кои се подписани од страна на МВР. Веројатно поради каснење на подписување на договор, затоа што беа жалби од оператор кој до сега ги работеше таблици. Германската фирма Еха Хофман, која го доби тендерот од МВР, е производител на регистарските таблички, додека посредник е фирмата Квантум од Скопје. Вчера и од МВР изјавија дека повеќе месечниот проблем веќе се решава. Во меѓувреме, телевизија 24 дознава дека МВР преку внатрешна контрола во станиците за технички преглед ќе утврдува дали има злоупотреба во издавањето на регистарски таблички, со оглед на тоа дека од магазините на МВР секојдневно се испорачувале таблички по пунктовите. А на терен ништо ново. И денеска од поголемите станици за технички преглед велат дека регистарски таблици нема. Добар ден, да ве прашам дали имате добиено регистарски таблички? Не. Дали имате регистарски таблички? Не, нема. Дел од граѓаните пак вела дека успеале да добијат таблици, но на шалтерите на МВР, лоцирани во помалите технички станици.